Добро вечер за сите наши гледачи и слушатели. Добро дојдовте во 10-та епизода од подкаст Тоа е тоа. 10-та и последна епизода од првата сезона на подкаст Тоа е тоа. За почеток сакам да им заблагодарам на сите наши спонзори и помагатели, на сите наши гости што ни направија чест со нивното присуство. Сакам да изразам и голема почит за дечките од Eventiv, затоа што сето ова со подкастов е нивна идеја. Следете ги понатаму нивните проекти и настани и нема да зажалите, верувајте ми. А во 10-та епизода на подкаст Тоа е тоа, вечерва многу добро познато ТВ лице, секогаш шармантен и насмеан, Ненад Јоргиевски. Да, и кога почна сериозно, викам, не, вајда дека сериозно ќе го тераме вечерва муабетот. И... Не, морав оти затвараме една убава приказна од прва сезона, мораме да ги поздравиме сите наши помагатели, спонзори, гостите, да си ги поздравиме. И сега, сега да се продолжиме за таа убава приказна. Еве, и јас ќе се приклучам или меѓу првите, нели, па после 10-та и кога ќе завршите со прва сезона, ќе сакам да ви честитам за ентузијазмот прво, второ за идејата, која што, нели, не е топла вода, по светот го има, Нова Македонија ќе ве рачунаме како иноватори, нели, и за издржливоста, но и се разбира интересните сати, да ги кажеме, поминати со дел од оние гости кои што до сега ги имавте, ве следев и јас и впрочем за тоа сум тука. Да, па се обидовме да ги опфатиме сите професии, многу теми опфативме во првата сезона. А бидете со нас и наскоро, бидејќи продолжиме со втора сезона, само бидете со нас. Најпрво ти благодарам. И вечерва бидете со нас, пошто и ние ќе продолжиме со убави муабети, се надевам. Ја затвораме со еден убав гостин, прекрасен гостин со многу убави теми за да останете со нас до крај. На почеток да ти заблагодарам за што, мислам што ја прифати нашата покана, сме почестени што со тебе ќе завршиме првата сезона. Јас сум може да кажам ваш што се одеса до Eventiv и вашата агенција и продукција, така што навистина ги почитувам дечките кои што работат, дели приватно се почитуваме и се дружиме, така што навистина ми е чест да бидам дел од овој проект. Сега да не биде ова дека со врски, нели сум во овој проект. Ама секако да треба да има врски. Епизода до во 10-та, така што еве ќе искористам можноста заедно со тебе да направиме интересен разговор и да го задржиме вниманието на оние кои што ќе нас следат, ќе не гледаат денес. А верувам дека ќе го задржиме со овие интересни теми, да. За почеток верувам дека сите сакаат да дознаат од каде желбата за камера, за микрофон, од кога дојдат. Па, уште како мал. Уште како мал. Ама кај мене стварно е уште како мал, затоа што јас уште во основно училиште, да речеме некаде, колку што се сеќавам, тоа беше бев пето одделение. Ај предходно бев љубител на радиоемисии, ги слушав генерално квизови, се јавував по квизови таков тип на емисии и ги слушав и оние детски емисии кои што беа во тоа време многу застапени на посебно во викендите на дел од локалните радиостаници, но и на националната радиостаница, односно на жал се ги немаме многу. За жал немаме ништо сега, да, сигурно ќе имаме време и малку да продискутираме и околу тоа. И нели како дете, интересна ми беше емисија, се викаше Втора љубов и се емитуваше на сегашно Радио 2, тогашно Радио Херц, се викаше, македонско радио, Радио 2, нели, националното радио, каде што едно девојче или две девојчиња со еден возрасен човек, Сашо Трајковски ја вода и секоја сабота, мене тоа ми беше интересно и во една прилика, кажа сите деца кои што сакаат да бидат водители или овде како нас и така натаму да се пријават да дојдат следната сабота во македонската телевизија. И ја нормално како загрејан слушател и дете кое што го интересираше сето тоа, претходно да кажеме на оние касетофони, сто касети во тоа време, си заснимав, си глумев демек радио емисија и така натаму, нели, тие болести у наводници ги поминав. И односно таа желба за да нели имаш своја радио емисија. И отидов во тој момент не се случуваше таа аудиција, затоа што била, не знам, одложена, ја не сум слушнал, но као, еј, супер, заинтересиран си, дај, дојди следната сабота, и следната, и следната, и некако без аудиција почнав, па се случи аудицијата, каде што мои драги колеги, кои што и до ден денеска се занимаваат и со радио, со ТВ, новинарство, нели, ми се придружија,
се здруживме и тоа беше навистина после тоа еден добар тим деца кои што секојдневно правевме детски емисии, секој во различен жарни, нели? Потоа имавме, која подпораснавме и емисијата Наши графити, тинејджерска, исто така на Македонското радио 2, па јас после имав Викенд ФМ во недела се викаше емисијата и некако, нели, како растевме, веќе местото си го наоѓаш, искуството и навистина, зборувам, нели, која го спомнуваме искуството, во тоа време можеше да се стекне во националната телевизија, радиотелевизија, нели, затоа што колегите, повозрастните колеги, полни со искуство, има простор, има можност, има време и не беа во бубен како денеска во медиумите и за да ти се посветат, нели, од начин на читање, малте не факултет, до изработка на сценарија, како тоа треба да изгледа, како треба да звучи, гласот како да се вежба и така натаму. За жал, сега немаме нови генерации добри водители, без разлика радио или телевизиски, затоа што сме некако сите во бубањ, односно во трка со времето, со информацијата и заради финанси намален број, ограничен број на вработени, сите некако растрчани во се, не во она област која што сакаш да ја работиш, него она што се мораш да го пофатиш, спонемагнели генерално во медиумите, и многу малку време останува за стекнување на искуство и учење на работата, посветување на работата онака како што треба, за да утре ден имаш ти некакво искуство. Ова зборувам генерално, нели, за и затоа имаме со исклучаци, секогаш имам исклучаци, многу мал број на нови генерации на водители и многу мал број на квалитетни водители. И оно што ми спречи, како почне? Оно што ми пречи е дека во сите проекти, изминатите години, се подготвува се, а најмалку се внимава на тоа кој тој проект ќе го донесе, односно кој ќе биде водител. Односно, финансиите ќе се распоредат и за сценографија, и за техника, и за луѓе кои што треба да работат одредена емисија, нели, снимање проекти и така натаму. И на крај они утврдуваат и викаат, е, немаме водител, ама немаме средства за водител. Е, па, ај, ќе го викнеме, овој сака да биде водител, нека го изводи. И затоа сите проекти подоцна и пропаѓаат, и не се гледаат, и не се успешни. Да, ма најчесто и не се виновни тие што ај, дојди ти води, бидејќи нема кој да му каже како треба, еве, си имал таа среќа, да. Имал кој да те подучи како треба, зошто треба. Јас имав момент каде што ние без искуцано, еве, исчукано ми доаѓа, пошто не смееш искуцано во МТВ, исчукано на машина за куцање, за чукање, нели, сценарио, без сценарио не смееш да влезеш во програма. А при тоа да не зборуваме дека тоа сценарио треба уредникот да ти го прочита, се додека има грешки, тој ги поправа, па ти одиш пак го прекуцуваш, па го кај дактилографката во тоа време, немаше компјутери, нели, рачно го куца, па ти го носиш кај уредникот, додека не добиеш подпис, дека тоа сценарио ти прошло, ти не можеш во етер, односно во студио да влезеш. А не дај Боже да кажеш добро вечер, тук требаше добра вечер. И така натаму, и така натаму да се внимава на македонскиот литературен јазик. Тоа што денеска го немаме, ние не фалинка. По, да, значи сите си имаме, нели, баш разговаравме пред да почнеме, како во Велес што има, сега во Скопје имам Зборев и така натаму, значи што реално во медиум не треба да се практикува. Диалектите се убави, нели, оние србизми кои што за зезанција ги употребуваме, но да се задржиме на литературниот јазик да во медиумот, да, каде што треба да се испочитува. Може би не на YouTube или на социјалните мрежи, зборам, нели, во оваков тип на емисии, но на телевизија како медиум, мислам дека таа е македонска телевизија, национален не сервис, само таа како МТВ, него македонска телевизија и Телма и Сител Канал 5, кој што национален сервис, национална телевизија со фреквенција, каде што треба да те разберат убаво и каде што треба да се негува нашиот јазик, нели? На крај крајшти помладите да слушнат како треба да договорат. Така е. Ако веќе разговараме за тоа, ама некако сме изгубени во тоа и никој не реагира за тоа. Е, сега може би ќе размислиш па нешто да превземеш околу тоа. Понатам. Па не можам јас како единка да превземам, некако во бубањот влеговме сите и баш ти споменав од тие причини, не само јас, и сите ние кои што сме во овој бизнис да го наречеме, медиуми, телевизија, радија, небитно. Сите ние некако ограничени со финанси, се трудиме многу повеќе да направиме од тоа што ни е како можност на сите страни, нели, за таа емисија и тоа што не ти е работа да речеме го работиш за да биде
ide to uspešno i podobro i na kraj se sreduješ da nemaš vreme ti za, da se posvetiš 100% nad samita sodržini, a ne pa da dojde nekoj nov i da mu posvetiš vreme i vnimanje za, ne li, da go изучи за најето човекаме да го испече треба, да се испече. Да. Да, и тоа е генерално проблем кај нас и во медиумите и верувам дека барем со оние школи кои што ги почнуваат некако да се оформуваат, може тоа да се надмине, но и прашање кој го води, која води таа школа и прашање кој ќе бидат тие кои што ќе презентираат своје знаење, пак се врти околу парите, дали ќе може да се платат, дали ќе биде тоа исплатливо за нив, за тие да го пренесат знаењето, односно да се го потрошат времето во некоја одредена школа за, нели, новинари, водители и така натаму и така натаму. И застанав кај радиото, нели? И него само како медиум, ако јас сакам да вложам во нешто, значи треба да бидам трпелив, треба да вложам за да изведам, нели, нови ликови што нема да се срамам утре да ги пуштам во етер. Така е. Вајде треба така и, да размислуваме, ама... И не треба да очекувам дека како медиум веќе за 3 месеци ќе имам наплив од пари, реклами и така натаму, и дека гледачи ќе паднат во несвест на тоа што го правиме. Се тоа си бара време, а времето е пари. И секој што сака да има здрав медиум треба да вложи многу пари на минимум 5 години во добри проекти и програма, за да после тоа, нели шо викаме, созре и се врати бенефитот. Јасно. Сега забрав кај радиото. Кај радиото. И пошто нели во склоп на македонското радио и македонската телевизија во таа огромна зграда се уште импозантна, каде што во меѓувреме извинатите години влегува и МВР-а и сите други, да се искористи тој простор. Во комуникација со луѓе кои што во тоа време беа дел од забавно-образовната програма на македонската телевизија и во тоа време што се емитува емисиите типот на Звон, летна рекреативна, зимска рекреативна, ти си млад, тоа што бил... Не, ги имам гледал. Или не знам дали си ги фатил. Фатив на крај од прилика. Во комуникација, бидејќи тие доаѓаа во радиските студија да снимаат офови, нели, вокал за прилозите кои што ги емитуваа на телевизија, и вие детски, што правите овде? Па ние водиме во радио. Сакате ли во телевизија да водите? Па ајде да видиме што како, и нели спонтано. Вратите се отвараат, комуникацијата е таа. Кога си дел од, нели, тој простор, тој медиум и тие медиуми и во медиумскиот простор воопшто, нели, комуникацијата и соработката си продолжува и така некако се најдов и на телевизија во овие емисии кои што ги споменавме и ми се бендиса. Одасно, нели, се пронајдов. Сакав да го работам и го работам, им се бендиса и на, нели, гледачите, ништо без нив. Ако ти не најдеш фидбек дека сакаат луѓето да те следат и да гледаат, ништо не правиш, да ти можеш колку сакаш да бидеш на телевизија, ако немаш гледачи и ако не те бива, нели, се, без лажни скромности, нели. Така што така некако ја започнувам телевизиската кариера, но се уште некако радиото ми е првата љубов и оно што сакам повеќе да го работам и највеќе да го работам. Иако изумира полека, сепак мислам дека нема, иако мислев пред неколку години дека толку ќе биде со појавувањето, нели, на подкаст, радио емисии, со интернет емисии, со избор на, нели, плейлисти, сега има милион апликации, зошто да уклучуваш радио која се ти е смарт поврзано на и во кола и дома, каде што преку апликација си одбирам, аха, што сакам да слушам, ама Лума, сите песни да ми ги врти, тоа си оди. Дженифер Лопес, сега сакам сад време на нејзините хитови, не се замара што си оди. Мислев дека тука малку тоа ќе биде проблем за радиостаниците, но магијата си е тука. И ние сите, како луѓе, навикнати на радиото, како таков, медиум, сакаме да чуеме дека некој ни пушта во живо песна, дека некој се грижи за слушателите, дека некој ти се обраќа во живо, што е многу битно, нели? И таа магија останува и сите некако, иако ги имаме сите овие што ги наброев погодности, да, пак, си... пак во кола сме, претежно во кола во денешно време, сме приклучени на радиостаниците. Па да, јас го фатив и тоа време и дома кога слушавме радио, нели, на системи. На... Да. Ама да, сега во денешно време, па претежно 99% е по автомобили. Па истражувањата покажуваат дека генерално во автомобили се слуша и на работните места. Дома е многу мал бројот, но знам и зашто е така, нели, се, сите се интернет, телевизија и така натаму. На работа, нели, не можеш телевизија, не можеш видеоматериал да гледаш затоа што те деконцентрира, нели, логично, па радиото некако брмчи во позадина. Да не е глуво. Да, не е глуво. Да, нешто да брмчи. И во кола нешто да биде друштво. Така. Да. А спомна, ако треба да бираш, сепак
радио. Секогаш радиото. Секогаш радиото. Интересно, јас се мислев дека некако е на ТВ екрани, дали оти реално јас повеќето те знам од магијата што ја прави екрана. Телевизијата е далеку поголема во смисла на тоа дека популярноста која што стекнуваше драстично поголема за разлика од радио. Радио може гласот да ти го слуша да не знаат кој човек се обраќа, но ја никогаш не сум тежнал кон популярност. Секогаш било тоа да го работам проектот, фала му на Бога, секогаш сум го работел тоа што сум сакал да го работам. И фала му на Бога што до сега сите работи кои што сум ги работал со желба и сум сакал да двај да одам на работа. Мене не ми се случило, утре понеделник, кој ќе оди на работа? Прв момент кога ми се случи тоа, ја се откажувам од таа работа. И секако и во животот, нели, некако така ми се ределе обврските, да ги наречаме, каде што ми било интересно да одам на таа работа. И затоа сметам дека, нели, и било успешно тоа што сум го правил. Но не било тоа за да ме знаат, кога ќе дојдам во Велес, ја сите да знаат кој е Ненат, Ненат го видов на улица, него било баш... Проектот ми бил привлечен, интересен, сум сакал да го направам и се со самото тоа што желбата се гледа кај човек. Кога ти сакаш нешто со душа да биде успешно и се трудиш, ќе го препознае тоа гледачот, макар што и да правиш. Нели, и да ги имаш тие услови кои што ти требаат. А овде да шуштиме ние и да бидеме на сред улица, кај што нема да се слуша и нема добро осветлување, колку и да ти имаш добра тема, не можеш да го привлечеш внимањето. Значи, тие услови да ги имаме и да имаш желбата, концептот. Она што сакаш, што го правиш, да си сигурен дека ќе биде успешно, ќе биде успешно. Нормално, мада што си верувам еден од редките кој што имал среќа тоа што го сака да го работи, и тие проекти што му биле провокација, па си ги исполнувал. Да. За жал, многу, кај многу од останатите е наметнато. Кај многу од останатите да ги знаат на улица. Први да, да, и плюс со наметнати проекти. Да, да. Да. Како е патот до еве до Айден телевизија? Како дојде до тоа? Па перонаков вртиш. И безброј? И десно, безброј, таму е патот. Да. И како до тој успех? Како до тој успех? Види, јас... Пред Айден имаш друг. Успех, сум многу горте, сега таа за жал беше локална телевизија, но многу од во тоа време, оние кои што студира и патот ги водеше во главниот град, нели, зборуваме за сите оние кои што беа ширум Македонија и доаѓа во Скопје, ја паметат таа емисија и нормално мојала генерација. За. Ти си млад, така да не знам да не паметиш. Не, таа бидеќи е локална, нели, мислам дека е Скопската. Така? Од Скопска, локална музичка телевизија. Во тоа време беше хит затоа што беше прва музичка телевизија. Значи, покрај сите оние стандардни кои што ги знаеме со вести, оваа беше наменета само за млади. Со самото тоа, значи, нели, младите како бунтовници, како нешто што сакаат да си имаат за себе, ја има, она што го имаат сега во TikTok, да речеме, тогаш си ја има, социјални мрежи немаше, тогаш си ја има таа телевизија и беше за млади со таква музика, со такви содржини и таков концепт. И јас имав задоволство да правам, можност да правам секој ден емисија од 18 до 20 часот. Се викаше Fun Time и после месец дена ни ја откупио Пепси, се викаше Пепси Time и буквално секој ден бев на екран по 2 часа. И содржини кои што навистина бе интересни, реков за младите, значи со најнови музички спотови, со странски, со најнови музички спотови домашни, сите звезди, сите пејачи во тоа време гостуваа и промовираа кај нас. Сите настани, сите концерти, се тоа се знаеше дека во таа емисија има гратиси, се знаеше дека може да се јават да добијат и информација од прва рака. Малте некако ексклузив и бекстејдж. Сега во кратка варијанта, ова беше во 2 часа, нели, ако некако споредуваме. И оно што беше хит тогаш, беа SMS пораките на телевизија. Тогаш се појавија и тоа беше вау кај младите, како што се анели социјалните мрежи, и имаа можност да си пишуваат песна или да се поздравуваат и таа порака да се чита на телеекраните. И да слушнат и да, мислам да ја видат сите. И тоа беше плюс повод, нели, за гледаност. И тогаш, нели, Мирцот, пред крај му беше на Мирцот, ако се сеќаваат, нели, помладите генерација, почетоците на чет комуникации и така натаму. И јас имав Мирц на телевизија секој вторник, на еден телефон се јавува машки, на еден телефон женски, ја ги спојував, они се правеа муавет во етер и ние го слушавме муаветот и на крај се изроди љубови, да ти кажам. Кум да не си некаде од тие. Не сум кум, ама сигурен сум дека имаше квалитетни врски. Може и деца имаат веќе некои врски, така, ама да, чим не те побарале. Навистина сум горд на тој проект, бидејќи беше бев целосно сам и ја креирав сам.
И бев и уредник и водител и се во, во таа емисија, нормално со поддршка техничка на, на телевизијата. И навистина ми е во срцето таа та емисија, а подоцна дојде нели А1, таму влетав во екипата на Ексклузив првично и тоа многу случајно беше и соработката со А1. Ја во А1 работев 2 години предходно, им читав реклами за Весникот Време. И они не знаеа дека сум ја, нели, оно што го зборавме, радиоводител, дека може да, да работи гласота. 10 години, а глас, овако прозбориш, ке те, те познаат. Да, специфичен не. Глас имаш, така сигурно. Они сватија дека 2 години ја за А1 сум работел читајки, нели, на дневно ниво за Весникот Нивни, ама дека никош не сум работел како водител кај нив, и во комуникација испадна, еј, чекај, дај, дали сакаш, нормално, нели, да излезе ситуацијата со Ексклузив во тоа време. Како дел од тимот на Ексклузив. После 19 часот нешто беше, така? После вистите, ударен термин, така, шер да, триеска и лудило гледаност. И каде што сите оние кои што сакаат да си ги видат мажите, дали имаат чвалерки, гледа Ексклузив, затоа што во 2-3 ситуации се погоди, пошто нели диската ги пуштавме, да некои жени си ги видат со прузите и да направиме проблем во бракот. Среќа што сега ги нема. Епа сега на социјални мрежи сепа. Не знам колку им е подобро сега со социјални мрежи. Ама во тоа време, кога немаше социјални мрежи, да, Ексклузив и тоа го правеше. Он, мислам, не го правеше, нели, бевме дел од журките низ Македонија. И со самата презентација на тоа како поминала журката и кој се бил таму, се случува и такви ситуации. Шега на страна, во секој случај убав проект и гледан проект и навистина во време кога имавме и супер естрада. Имавме за што да зборуваме, за разлика од ова денеска време, каде што ако би требало да правиме Ексклузив, не знам дали ќе имаме материјал поише за... Што ново би испаднало, ништо ново не излегува, да. Исто тоа се однесува и на емисија ток-шоу, да речеме, или музичка емисија и така. Тоа, тоа беше време, не знам, JJ... Да, тоа, Врчак, да. Елвир Мекич, Роберт Билов, тогаш беа прилика многу активни беа. Тогаш и Идолците, нормално, подкрепено со Ексклузив, Идолот, каде што се изродија уште тогаш нели нови музички надежи и каде што таа машинерија почна да се врти и навистина кругот е тој, телевизијата, емисиите, нели, клубовите и... И добра естрада. И тука се менеджери, пари и така натаму, да. Добро, како е, еве, многу е од, од тогаш до сега, многу работи се променети. Како, ако има, нема, нема сигурно тајна, ама зошто бевте најгледани, најпопуларни? Имаше... Која беше тајната еве на А1 телевизија? Имаше нюх да се откријат нови проекти, не да се измисли топла вода, него да се донесе нешто. Не копиравме, односно во тоа време А1 не копираше од што има на другите телевизии, него копираше што има на, да речеме, турските телевизии. А во Турција и до ден денеска се популярни тие емисии, такви шок-шок-шок. Ексклузив. Така да се насочија, нели, на, на нешто што го има по светот, нешто прилагодено на оно што го имаме кај нас. И беа иноватори во сите проекти. И има се што треба една телевизија да има, за разлика од оно што сега ни фали. И што да речеме, една телевизија го има, друга телевизија го нема. И се е некако сведено на српски шоу програми, турски серии, за жал, и многу политика. Во тоа време имаше помалку за се. Вестите и тогаш ги имаше, сега ги има вестите. Да, без вести но, не може. Но утринските беа содржајни. Потоа имаше квизови, потоа имаше хрватска серија, па имаше една турска серија, па имаше америчка серија за сечи вкус. Сега ја имаш програмата адаптирана само за пензионери, затоа што сакале некеле ја остареа публиката, затоа што од друга страна па не се криви телевизиите, треба да вложи во програмата, а финансиите ги нема, мални е пазарот, и автоматски они имаат колку за една турска серија и 5 гратис со неа што ќе ги добијат. Да, ги добиваат и помалите. А од друга страна па, скапи се оние проекти и странски серии кои што ги спомнавме, кои што па ние во ова денешно време ќе ги изгледаме на Netflix или спуштени или на Коди и така натаму, и дур стигнем во Македонија да се емитува, имаше таков случај со неколку серии, кои што почнаа 2-3 епизоди и сватија дека нема рейтинг, затоа што више сме изгледале. Зошто пак? Да. А во тоа време, нели, понедостапно интернет и така натаму, ти ако се сеќаваш на А1, имаше Очени домакинки, CSI и така натаму. Ма еден сеја конкретно... пуштија CSI или Walking Dead или било која, сите ги имам изгледано сите сезони и викаш...
што ќе гледам или ќе изгледаш една таа добра серијава, чека ја да си ја симнам на интернет да ја изгледам и автоматски во моментов в телевизискиот бизнис го држат сериите. Не збориме за турски серии, но и тоа е така, нели? Но збориме и во светот. И затоа се повеќе големи актерски имиња, се повеќе пари, многу пари се вложува на серии затоа што те го врзува гледачот. Односно тебе како гледач те врзува секој ден во истото време да бидеш на таа фреквенција. Затоа што ти ако снимиш добар филм, ние ќе го изгледаме и утре ќе свртам друга телевизија. А ако снимиш добра серија, јас ќе морам секој ден во 8 да те гледам во таа серија и да ја пуштам таа телевизија, а таа телевизија да има бенефит од парички реклами. Ние треба да се насочиме на домашни серии, наши серии кои се поретки, нема да се наоѓаат на интернет да ги гледаш. Тоа го имаат нели со турски, имаш нешто од турските, ама ги наоѓаат на турски непреведени и така натаму и него му се исплати да гледа на македонска телевизија со синхронизација или небитно. И затоа се гледани затоа што нема кај да ги најдеш. А овие други ве амерички ве ги наоѓаш одма, достапни ти се одма, ги изгледуваш и нема рейтинг, кога нема рейтинг нема реклами, тоа е кругот. Тука завршува се. А се е некако свртено сега на рейтинзи, шерови, секунди и пари. За жал. Така оди, ама цел проект околу Айден беше, мислам дека ако се ако одлучи таа емисија да биде најгледано шоу во државата, беше. Се сеќавам дека има од деца мали направија звезди во државава. Јуниор куп, како се викаше, нешто со футбол. Што и да беше застапено на таа телевизија, беше најпопуларно, најгледано. Затоа што ти, кога ќе го задржиш гледачот уште од рано са бајле, кога он ќе стане и му понудиш добра програма, за да он нема потреба да сврти телевизијата, тоа е случај со сите медиуми, и во радио, и во телевизија, и општо. И сега, и денеска, не зборуваме сега, ајден да сме пристрасни и така натаму, и денеска, ако јас почнам со добра содржина на утринската, на Телма, и тоа се нижи содржина да по содржина, верувај дека денот ќе заврши со одлична гледаност, затоа што ќе се нижат емисиите и голем дел од гледачите од утрината биле со таа телевизија на таа фреквенција. Луѓето не сакаат многу да менјаат. Менјаат затоа што нема извор. Сега ќе му пуштиш ти досадна некоја содржина, ќе му почне Топ Шоп 40 минути или не знам реклами и он ќе смени, чека да видам што има на другава. Аха, и ќе се зададе затоа на нешто, за жал на нешто што е од сателитските, односно кабелска, нели? Пошто нашите ќе ги пројде и имаш во исто време реклами претежно на сите наши телевизии и не се враќа. Заради тоа е она што го викаш, се правеат звезди, се правеат добри емисии и добри рейтинзи, затоа што ја држа програмата од утрото па до вечерта со разнолика програма намената за гледачите. Апсолутно, и немаш потреба ништо да пребарваш другото и ти го задржува вниманието со програмата. Ти ако изгледаш ексклузив и знаеш дека таму ќе видиш се, сега ексклузив, ајде да се задржам на ентертејментот, немаш потреба да пуштиш на Сител или да пуштиш на канал 5 или нешто, пошто истиот материјал ти ќе го видиш. Каролина Гочева правила промоција. Ако ја изгледам и знам дека ќе ја гледам, сигурен сум дека тоа што е актуелно ќе го видам денеска на таа емисија на А1, немам потреба да ја гледам на другите телевизии. Истото. Јасно. Кога сме кај еден македонски идол, беше исто на феномен. Ама види, македонски идол уште кога почна, односно пред да почне, се знаеше дека ќе биде успешно. Притоа толку професионално беше организирано сето тоа, значи да, А1 и луѓето од А1 го правеа, но сето тоа заради барањата на продукцијата која што ја има лиценцата за македонски идол, мораше да се адаптира тотално нова продукција во самата телевизија. Луѓе кои што ќе внимаваат на се и луѓе кои што ќе ги следат дури и гестикулациите на надпреварувачите и ќе прават приказни, кои што ќе следат приказни, одевме и по градови, и по села, и следевме, и правевме од ништо нешто. Не од ништо, тоа е истражено, но сакам да ти кажам и тие приказни придонесува да нели, самиот проект биде гледан. Иначе проект како проект, од таков формат, ако добро го склопиш, како што беше во тоа време склопен идолот, тоа проаѓа, затоа што нели, имаш добро жири, популарно жири и имаш таленти. За некој ќе се смееш, а на некој ќе им се восхитуваш. И тоа е формулата за таков формат на емисија. Со тоа што, за жал, мал пазар сме и требаат многу пари. Србите вложуваат, затоа што србите ја шират, да речеме, таа емисија и во Босна, и во Хрватска, и во Македонија, и во Србија. И они имат гледаност неверојатно. Да, и плюс има диаспора ненормално многу. А ние, ако го направиме на македонски проект, автоматски само македонци ќе ти го гледаат,
dijaspora, našata dijaspora nije zainteresirana za makedonski projekt i poprvo je gleda srpski projekt i automatski, za žala taka svega, ne li ima isključaci, i automatski si sveden na malbroj na luge, gledači i automatski nemaš priliv na pari zato što ne mu se isplati na niko da se reklamira. Drugo, koga vi go kažava projektoca, ne znam kako bilo, nemaš nešto ke nekoj, ne znam, skeptičan da bide okolo makedonski idol, kako će bide, kako će izgleda, baš ti te befte fascinirane? Toliko v toa vreme dobro se funkcioniraše, da jas ne se ni dogovarav za projektot. Nego doađa Nehru, тогаш продуцент и така натаму во Аеден, и он само ми вика, Ненат, утре ти Ивана дојдете на состанок, водиме на состанок, и задутре сте во Велес, има аудиција, ке правиме едно музичко шо, ке ви објасниме шо, како одите снимате. И врска немав што се прави. А инволвиран во проектот. Мислам, подоцна те запознаваат, но сакам да ти кажам, не било се тоа ке седнеме, аха, е, чекај, ние планираме да правиме идол, ама не знаеме кога ќе го правиме, пошто не ли се така се прават муабитите од Македонија. Да. Па чекај, ако најдеме пари, ќе го правиме. А чекај, требаше сега да го почнеме, ама нема да го почнеме сега, ама имаме проблем сега со... Нема тука проблем. Значи, самата продукција странска која што ги, ја има лиценцата за идол и за такви шоа, вели, нема тука играње. Мора да изгледа така, мора да биде со таква техника, мора сцената да биде таква, мора првите емисии, аудиции да изгледаат така, и тоа е така. И они дојдоа првите неколку снимања да проверат дали е тоа така. Нормално. После тоа ти можеш малку да скратиш на камермани и на светло, но додека се тие таму не смееш и прегледано од нивна страна не смееш многу да се играш, нели? И така што... Зато ти викам, не знаевме ние дека тоа ќе биде и впрочем тоа си растеше од емисија во емисија. Ние знаевме, аха, 10 аудиции ќе се митуваат сега. Доа после ќе има некакви концерти, ама некакви. Чека да ги завршиме аудициите. И ние идевме, нели, аудиции снимавме, деца се пријавува по градови и така натаму. Заврши аудициите, викам, сега што ќе правиме? Луѓе ме прашуваат, добро, и сега ова како што ќе прават сега децава? Не знам, викам, врска немам. Чекам да ми кажат. Да, и ми кажуваат. Е, сега има мали концерти, што ќе биде тоа, епа ќе доаѓате ваму, они ќе се претставуваат ова. Да, после се појаснуваш и се објаснуваш, сега не е толку наивно кој ја шо го кажав, но договорот баш беше онака... Почнувате со нешто, со нов проект. Така беше и со Операција Триумф, не знам дали ја помниш. Да, да. Тоа беше, јас морав да одам... Белов, да, беше победник на тоа. Не победник, него мислам дека втор. Први тие три беше сигурно. Е, јас бев и на тоа шоу, нели, и таму... Исто, ми се јавува од телевизија, е, почнува музичко шоу Операција Триумф, треба секој понеделник да одиш у Белград. Е, шо е тоа? Ке одиш? Ке дознаеш? Ке видиш. Треба да коментираш да прави. И не си свесен кај одиш, се снаоѓаш, нормално во комуникација со телевизијата и таму со продукцијата, и тоа завршува успешно. Добро, за многу се различни според мене, нели Операција Триумф, знам дека учеа, дека нели неделни учеа, задачи има. И беше малте некако реално шоу, живеа. Да, живеа таму, ама има со работни задачи, не како од типот на овие сега што се денешниве задруга и такви. Тоа не, не, за тоа викам не баш беше по мој вкус многу добро затоа што секоја недела има задачи, има професори, нели, што учеа, беше, што се подготвува и беше навистина интересно. Забавно, образовно, да, до некаде, да. Музичко шоу. Ова што го спомнати ова далеко и од образовно, забавно. Да, да, забавно, тотално различно, ти нели спомнав дека живеат заедно, да не за некој што не знае да има таква представа за македонски идол. Интересно беше да ти почна со, нели, со аудициите, најчесто, еве јас сум еден од тие. Беше на аудиција во Велес, доле во дискот. Среќа, јас не пеев. Мислам, не одам на аудиција. Што бе среќа, до сега може ќе имаше кариера. Ако почнам да пеам, ќе знаеш за што станува збор. Подобро да не пееме за не се исклучат на пола емисија. Знаеш, Велечанец од победи. Се убаво тоа, само јас немам да бидам тој. Нема, најчесто, најпрво почнав за да видам некои интересни моменти. Оти имаше многу имавме и наши, нели. Што најчесто така почна сето тоа, оти коментарите беа, го виде како се избрука, го виде. Вашите имаше навистина значителна бројка. Запали чупола зграда од кај вас. Да. Ако се сеќаваш. Копаме бунари со тетин ми. И се Рашишак. Не, се Рашишак, мислам дека од Штип. Тука негде. Од Штип. Од кај не си имаш и друга девојка, нешто како беше, не знам, за пееш песна од но, не знам. Битно, ти текнуваат такви сега како
Па еве ги овие што останали што се поврткаат по некои ќе ми нема па ќе ми ги испрати во на Facebook во порака што начекал нели на такви кратки. Да ги има баш во тоа гледав, се уште ги има. И ти споменав јас на пример секогаш си правам архива од проектите кои што сум ги работел, имам CD-ња, DVD-ња од времето, VHS-и кога сум почнувал. И од идолот баш имам и од малите и од аудициите, и од малите концерти и од финалето. И во консултација со луѓето кој што работеа, нели, затоа што Ајден веќе не постои, викам, дали може јас да ги аплодирам како цели, пошто викам, уште им се интересни на луѓето, а од друга страна се неквалитетни, па мал сегмент, викам, дали може да ги ставам како такви цели, цели аудиции, да речеме, 10 епизоди, финалето од идолот, и имам дозвола, и дел од нив веќе почнав да ги аплодувам, и останува уште финалето, мислам, дека го чувам. Да најдам време да го закачам. Да се стави. Ама и се борам со авторски права, нели, заради тоа што дел од песните, композициите се англиски, па може да, па некаде ми се случуваше да морам тој сегмент да го кратам или нели без тон и така натаму, за да може да пројде на YouTube. Да, за да не си направиш дополнителни проблеми. Да не ме блокираат, остај ти проблеми. Па тоа е поголем проблем, нема. Имаше... Сад, колку можеш да се подсетиш, имаше некои незадоволни кандидати на македонски дол, да излезе, да вика нешто, да... Секогаш имаш, имаше много плачење, имаше, ама нас тие ни треба. Да, па за да имаш да снимаш. Ние сите кандидати кои што влегува, пред да влезат и на излегување, и они е најинтересни според продукцијата, ги подосна пратевме и по дома и натаму, нели, за да биде шоуто поголемо. Така што, ние посебно, ако имаше некој шо... да речеме се, цуе народски, незадоволен или расплакан и така натаму, ние моравме да бидеме закачени и да се објасниме до душа, да се разбереме. Ние бевме во позиција каде што бевме во одбрана на надпреварувачите. Жирито беше лошото и ние требаше да бидеме против жирито и во на страната на надпреварувачите. Шо и ни одговараше, нели? Тука има приказна веќе. И он ме искажа, зашо плачеш? Кој Тони те расплака? Ај, остај го бе, Тони! Кој Калиопи? Ај, бе, види, не се денеска денот не е, на лева е. Дојди утре, пак, пробај си ја срекат. Да. Како го прифати добро успешна приказна А1, ексклузив, ете, македонски идол, затварањето на телевизијата, како го прифативте? Моравме да го прифатиме. Јас, нели, со целиот тим и последните денови од надвор, нели, оде и ексклузив и таа програма, имаше тука самиот идол, уште не беше завршен. Се молевме барем некако да финалето да се случи, беше закажано и фала му на Бога што, знаеш, од друга страна проект си го работел, успешен проект и на крај да ти го сецнат заради тоа што финалето а Елисијата паѓа, сите си ги пушти, ама идолот не може да го. А идолот мораше да се доемитува и фала му на Бога што па два дена после идолот, финалето, а еден беше затворен. Така да... Бевте пред влада и така? Па добро, генерално, сега, нели, тоа си го третира колегите од информативна, јас од забавна редакција, ама пред влада затоа што надвор беше студиото и ние ги теравме тие сегменти, односно емисијата ексклузив, нели, од позиција каде што они ја тераа таа програма, нели, во вид на штрајк, протест и така натаму. За жал, со затворањето на еден, се она што сите предпоставувавме дека ќе се случи и се случи, замреа медиумите, нема движење, нема нови проекти, естрадата веќе ја немаме и за жал никој не го превзема тоа кормило во таа смисла. Јасно. Каде продолжи, како после еден понатамошни предизвици? Јас продолжив како невработен, се шегувам. Не, тоа нормално, денеска си невработен. Ама како застануваш од таков мокен медиум, од такви популярни емисии? Да. Рада, ништо. Па добро, не, види, јас изминатите 25 години сакал да признам или не нешто што го работам и со задоволство го правам и нешто што ме движи и се уште ме исполнува е караоке забавите. Па така што ако бев невработен на телевизија, караоке забавите си ги имав и бев меѓу народот, народот се уште и по колку години, ајде, не, 13-14 ги памтат проектите и идолот, еве зборуваме, и ексклузив и така натаму, така што некако, знаеш, си надокнадував оно што се вика интеракција со луѓето и затоа што секојаш ме интересираат новите работи, се оно што ново, нели,
е актуелно и се случува. Сега не можам туку трендот на младите да го следам. Да речеме на TikTok не сум активен, иако знам дека е ултра популярна мрежа, нели, каде што претежно помладата генерација е. Многу тешко се наговорив себе си Инстаграм да почнам, но некако, нали, влегувам во тоа, во тој бубан социјални мрежи, интернет и така натаму. Но од друга страна, па она што ми пружи можност, нели, како цел живот радио човек, сакав и цел живот имав желба да имам своја радиостаница. И во 2011-та наменски отворив фирма за да направам интернет радио и да можам да си направам програма како што ја мислам, со, нели, колеги, водители и така натаму, буквално како FM радиостаница, со тоа што само немаше фреквенција и се емитуваше на интернет. И рачуне во 2011-та, јас со какви предизвици бев, каде што се објаснував со голем број на газди што е интернет радио, дека не е тоа на фреквенција, дека е на интернет, но дека има слушатели, дека е тоа мерливо, дека еве овде сега ќе ти кажам по кој моментот слушаат, колку слушале, од каде слушале, дека тоа може баш да имаш увид во кај ти одат парите. Се борев, нели, 2011-та. Оди, пообјаснам се. За да биде циркусот уште поголем, отворив и портал кој што до ден денеска работи, ама во време кога имаше 10 портали во тоа време, кашо беа, кој беа тогаш, Црно-бело, точка, и ајде сега да не ги набројуваме, таков тип, Мотика и така натаму, и аз викам, добро, забавен сайт кој што ќе влече на сметка на вестите кои што ги објавуваме на сајтот, ќе има линк до радиото, за да може, нели, да луѓево дознаат, осознаат за радиово и преку сајтот да полесно добиеме нови слушатели, нели? После кога ќе ги добиеме, ти кога ќе кликнеш на радиото, ја тебе ќе да освојам со програмата и со музиката, но како да те натерам да кликнеш, нели? И во тоа време се боревме, нели, со вести, со посети и со реклами на портал, нели, се објаснува што фирмите, а тие ти требаат да мора да видеш вложат некој денар. А за да можеш ти да го работиш тоа, а гледаш дека во светот е тренд, а во Македонија ти вика, и шо банер, ке за тие пари ја на телевизија ке се рекламирам, знаеш, и некако судир имаш тука сам со себе и со новите, нели, технологии и трендови, и фала му на Бога, сето тоа што сум почнал да го работам, некако, нели, натаму оди. Успеа се прот. Да, и до ден денеска функционира. Но, за жал, немам многу време за да се посветам 100% на сето тоа, како што се посветив пред извесно време, затоа што едно со друго, нели, си трпи. И телевизиската работа не можам, едно време ја запоставив, после тоа, нели, мора да си присутен, за да може и ова другово да функционира, и така да, а време малку. А време, па добро, многу обврски, а малку време, така оди, да, тоа, да. Плюс да кажеме за оние што не знаат дека си родител на две близначиња. Да, Иво и Љупка. Да, син ми каде ќе одиш, викам, сега ќе ме снимат и ќе можеш, и кај ќе те гледам, викам, ќе можеш нормално на YouTube, пошто сега е она YouTube генерација, викам, на YouTube, одлично, одлично, пошто за него телевизија малку важи. Пикабу и Cartoon Network и YouTube, вау, значи тато ќе го има на YouTube. Да, и плюс тоа време, ангажман, нормално, баби немаме и мораме сами да се грижиме, но сега се големи и како они растат, така ја се повеќе се враќам во сите тие обврски за кои што нема време предходно. Супер. И после Айден, Канал 5, ексклузив, екстра ексклузив, нели, после Канал 5, соработка со Томато, која што и предходно имав, ајде да и тоа малку да го рачеме веќе која зборуваме, ова ќе ми остане така, ќе ми остане како архива што сум работел. Томато, колку што знам, и многу работи ти има, мислам, главната ти, работа ти останала во животот. Да, супругата. Но, Томато, со Томато на вистина има убави проекти на кои што, еве, сега ќе подсетам и тебе ќе те подсетам и ќе ти текне. Например, емисијата Dress ID, каде што јас и Сања Николич бевме водители на таков краток формат, каде што биравме национален дрес кој што до ден денеска се користи. Значи, имаше избор на дрес каде што луѓе гласаа, па ги снимавме спортистите и така натаму, во онај краток формат. Па имав една емисија, спортска химна, која што се избра, тоа ше проекти, но предходно беше со проект Куси емисии, каде што, нели, имаше 10 песни, па се гласаше, но пред тоа, за да увертира, направиме во тоа што ќе биде, дека ќе биде избор за химна спортска и така натаму, ние правевме Куси емисии по градовите со
не знам, приказни, интересни, со историја за секој град, луѓе кои што го одбележуваат градот и така натаму. Така што навистина интересни проекти заедно со Томато беа направени, уште куп други. И оној кој што последен со нив го работав беше недела попладне, ја, Маријана и Златко. Водевме секоја недела на Алфа телевизија, нели, попладневна емисија, кај што имавме нели гости и така натаму, од Телеком се митуваше, и кој што на вистина беше интересен проект. Супер си соработуваш со Томато, со пругата да напомереме. Таму и во склоп на сето тоа ја запознав таму, да, мојата сопруга, која што не е ТВ лик и не сака воопште да ја има на телевизија, но затоа е зад камерите и има познавање од се оно што се случува продукцијски. И ми е поддршка и нормално компетентен критичар. Да, супер. Кажи ми, од толку ликови што зборувам од естрадава, што си имал можност да соработуваш со нив, нели, интервјуа разни. Со сите. Да. Кој ти остави најубав печаток, со кој радо би секој ден да имаш интервју? Тоа види, јас генерално... И повеќе, ако се нема, можеш да ги спомнеш. Пошто нели таа генерација бевме, многу се смееме се, ако ќе дојдат да речеме... Ода страдава пејачки кои што почнувале тогаш, например, Ера Наристаски и така натаму, и сега всеки очи на интервју, кој ми дадат, еј, знаеш ли дека ти ми го правеше првото интервју и така натаму, но имаше и генерација на пејачи со кои што, нели, бевме врсници и сакале некеле се дружавме, почнувајќи од промоција, па после до диска и така натаму. И така спонтано имавме еден умав тим кој што, нели, беше задолжен за добра забава и добра дружба. Тука беше Роберт Билбилов, Тамара, Мартин Вучич и уште некој, уште неколку... Со нив редовно контактираше, се дружиш? Спонтано се кликнавме и се дружавме буквално, значи, на искачанки, секоја вечер, на забави. Така и спонтано почна караокето. Впрочем, Тамара ми се јави за еден кафич. Еј, дојди овде нешто на журка, викам, шо е тоа, бе, караоке треба да правиш, шо ти е, бе, викам, тоа, зборуваме, 2004 година, а ти само дојди и уживај, кима журка. И јас дојдов, ми го тупна микрофону, шо треба да правиме, сега ќе ги тираш овде да пеат. И така бид на караокето. Еј, супер, ај следниот вторник дојди пак, ај пак, па дозна овие други, бе, и четврто ке нас, и тоа се рашири. Тоа кога почна караокето, сакав малце подоцна. Значи, почетокот е од Тамара. Ова е почетокот, 2004-та, во кафич, и не ми текнува се како се викаше, Тамара ме викна, дојди супер овде, журка вечерова и ќе правиме караоке. Добро, одиш, ко правиш тој, си викаш, уживам ова, сакам да го работам ова, така некако, така се погоди. Шо мислиш? Да, и како има... Сега, нормално, јас ја сакам интеракцијата секакви... со луѓето. Јас сакам да ми биде интересно вечерта кога ќе излезам. И тоа некако, знаеш, кога ќе го укопиш да ти биде интересно, ти ја креираш забавата, а на сите им е убаво. Е, така би го опишал. Ти уживаш, значи... они уживаат. Да. Има моменти, нели, нормално, сите се разиграни, сите се распејани, ти уживаш. И она што е битно, да бидеш трпелив и, нели, она што го викам јас, приземен, затоа што на тоа караоке 200-500 илјада луѓе дошле да се забавуваат. И на сите треба да им го направиш, да речеме, нели, кефот, односно да ги истретираш, на сите да им пружиш можност да се забавуваат преку пеење, и при тоа сето тоа во позитивен, колку можеш да бидеш позитивен, ама без разлика на тоа дека ако може некој ќе ти изнервира. Те па, нормално, затоа викам, има такви ситуации сигурно многу. Значи, одеа микрофонот, тегнење, макнење. Да, ама јас дојам, шо се, песна, само да свртам 2-3 круга и кај тебе сум до крај. Има напорни. Има нема. Ама има упо, има напорни, онака убедни. Има да ме нема. Па има нормално, не зборуваме дека, види, ова не е у театар ке тебе. Ова е у диско, каде што треба газдата да биде задоволен многу да се испие, а луѓето да бидат задоволни, добро да се забавуваат. И сите така некако задоволни, кругот да го исполни. Сите заедно. Да, така да секогаш има различни ситуации. Фала му на Бога, немало. Немели настани од типот на тепачки така натаму, секоја што но затоа што и мојот пристап е, нели, баш пријателски. И сметам дека и тоа е тоа. Заради тоа е тоа. Заради секој тоа секојаш имаш тоа. Напнати. Да, секојаш имаш напнати ликови, но тоа е тоа. Без нив не можеме секако. Имаме 10 прашања да ти ги поставам да не заборавиме. Да бираш само или 10. Само, ама не такви се близ прашања интересни. Добро, до утре. Да бираш поли. Скопје или Верес?
работни денови Скопје, викенд Велес. Може така? Дипломатски. Ма не дипломатски, тоа не го правам. Македонски идол или во движење со недат? Не, се ти не се не може да се спореат. Види од нервоза. Ако треба да бираш, ако треба да бираш. Па затоа се зати изнервираме малку. Не знам. Не знам. Ајде. Не знам, мислам во движење радио емисија која што сега водам. Различно. А македонски ово пред 13 години. Сега ако збориме за нешто што е актуелно. Ако треба да бираш, кој би? Нека биде актуелното, не ли во движење, не знам. Ајде на телевизија или Телма? Па Телма. Али згалиште или кино? Вие се по кино. Кино. Не. Да беше нешто со топло, да, не сакам мраз и. Еве ти за топло море или планина? Море, дефинитивно. Куче или маче? Па сега за сега куче кое што дома ни джавка, да. А вино или пиво? Вино. Вино? Патики или чевли? Па чевли, затоа што претежно сум во чевли. Фудбал или рак или ракомет? Па некако фудбалот ми е поблиску. Вардар или работнички? Па ајде Вардар. Ако веќе морам да бирам. Спомнавме за интервјуа, има некој од естрадата што те еве што ако треба бираш не би сорео. Што не би? Интервју? Интервју, да, знаеш дека па ти ја спомнав. Тамара. Тамара, зошто? А ти спомнав дека се дружевме. И на целото тоа дружење, огромно секојдневно, Тамара никогаш не успеаше да стигне на мој интервју. Не само кај мене, Тамара е позната дека не стига на ниједно друго интервју, освен ако не мора. Јас на два пати ја имав будено во она емисија која што ја зборевме на Макспот, буквално со мајка и на телефон разбудија тетка Брана, молим те разбуди, ми рече да не ја будам. Одма разбудија договорена, треба да дојде во телевизија и Тамара или ќе стигне на крај од интервјуто, или нема да стигне воопшто. И таа траума ми останаца и кога не морам, не ја викам на интервју. Односно, никогаш сигурно не ја викам, само никогаш која ќе ми наложат, која ќе морам да ја викам. Шо е сигурно, сигурно? Ја почитувам, но знам дека стресот ќе биде поголем, дали ќе стигне или нема да стигне. А, слушате? Не ја викајте тама. Или снимете, апретко. Добро. Ја ти зборам за емисија во живот. И знаеш колку пати јас сум пополнувал емисија со не знам што, затоа што Тамара не дошла во емисија. И секогаш викам, ова ти е последно. Ова ти е последно. И секогаш нормално, затоа што девојчето е актуелно, една од најдобрите пејачки е во Македонија. Сигурно, и сака да има во емисија, има муавет. Но џабе ти го имаш муаветот, ако не можеш да го направиш затоа што не ти дошло. Се тресеш ке дојде или нема да дојде? Нема да дојде. Да не се лажеме, нема да дојде. Нема да дојде. Во добро во на денешница во допир со интернет, нели што спомнавме. Што треба според тебе бидејќи си долго на во телевизиските куќи, што треба телевизиите да променат за да го одвлечат вниманието да бидат повторно тоа што беа? Телевизиите во Македонија за наша држава. Пошто се касни кај нас, но во корист на телевизиите, мислам дека имаат уште доста време да се прилагодат и ќе бидат како такви. За разлика од оние светски медиуми, односно да речеме по Америка и така натаму, каде што веќе гледачите на ентертејнмент програмите и овие, нели, да се навратиме на играните програми, серии, филмови и така натаму, веќе се префрлуваат на платформи како Netflix и такви. Програми кои што ми се инсталирани, достапни и така натаму, веќе луѓето немаат време да седи сега 3 сати да гледа со се реклами еден филм, него едноставно вика, јас имам денеска, вечерва се враќам од работа, имам 2 сати да изгледам Опра 1 сат и една серија CSI, која што му е више наместена, програмирана, снимена, без реклами и така натаму, или ќе ја пушти на некоја платформа и ќе ја изгледа. Тоа е еднината за телевизиите. Како такви, мислам дека ќе останат само заради информативниот дел. Односно, нели оние дебати и вестите. Кои што ние си ги имаме, како такви. Да. А што се мислам од оваа друга програма, мислам дека ќе се префрли на таква платформа, на која што терате и вие, подкаст. Јасно, а ако те назначат, еве, ти ви като овој медиум, ти ќе го водиш, кои би биле твоите први програми? Оно што фали во телевизиите, кај нас е поврзано со ова ново дигитално време, е поврзување со социјалните мрежи. И еве генерално изминативе денови на состаноци во Телма тоа го правиме, односно имаме состаноци и курсеви така натаму како во која насока што сакаат според истражување да се објавува, во кое време да се објавува, што треба да се објавува и дека треба да бидеме активни на сите социјални мрежи и сите профили. Затоа што и јас сметам дека
80% od gledanosta i od popularnosta na jedan projekt, kako emisija ili sama ta televizija, ke si ja dobije preko socijalne ta mreže, site sme na njih. Ako ti me zainteresiraš so dve, tri storinja, najava na gostin, prašanje za gostinot i tako natamo, i jaz da vidam u 60 sliki koliko bilo zabavno na tvoja ta utrinska, jaz ki rečem, pa čekaj, ja moram da gledam ova utrinska. Da. A si to da smisleno i dobro napravljeno, izrealizirano. Tako da to im fali na televiziji tevo momentov i mnogo poveke адаптација на нели програмата, односно содржините на нивните социјални мрежи, веб портали и така натаму. Се уште некако е тоа површно, знаеш, се некако од страна. Аха, добро, интервју ќе го објавиме, ќе го објавиме на YouTube, ама не е само да го објавиш интервју, треба да направиш бум со тоа интервју, да извадиш поенти, кратко, да направиш добра вест, добар наслов, па да ти извади тајм, па е, чекај, па да те пренесат други портали, за да привлечеш да бидеш се присутен. Гледаност, вјус на тоа интервју, да речеме, или нели, утре ден гледачи каде што, и после тоа на крајот тоа интервју, аха, гледајте утре во толку и толку, нели, како најава за да гледаат. Малку на тоа треба да се поработи, ама мислам дека ќе го фатиме во текота време. Касниме, ама добро, стално касниме. Како помина ковид периодов? Одлично. Одлично, со сите петки. Види, не сакам да зборувам за ковид периодот, затоа што не јас. Само позитивно кажувам, затоа ќе ми замерат луѓето. Секој со своето. Значи, јас 2020-та, луѓе, за мене е најдобра година. Ако за сите е најлоша. Зошто? Е 2020-та. Се одморив од проекти, од брзање, од стресови. Јас 2020-та си седав у викендица у Војница. Си ковав тенди, си правев шупи, си садев бавча и си се бањав во река со моите деца. И чат пац има в горе во соба направено студио, ако нешто некој клиент се одовие редовните и му е затреба реклама, па да ја снимам и да ја пратам. Целосно адаптиран од услови такви, какви што ти кажав. И без информации непотребни од колку заразени, дали вакцини, сој шести и така натаму и така натаму. Успеа да се посетиш на семејството? Да, со круг на луѓе, ограничен, кој што беа само таму, за да не се плашиш дали, нели, во тоа време, зборуваме, значи, 2020, така што им немаш информација, тоа секој денеска нема целосни информации, но тогаш немав, ништо не знаевме за ковидот и буквално јас излегував на еднаш на две недели до близкиот маркет овде во Велес, да испазарам, надвор се соблакав, пошто одма вирусот да не го внесам внатре, и катанец на врата. Но сите го правеа, јас фала му на Бога, имав можност тоа да го правам во викендица, каде што нели оние затворања не ми влијае баш така да бев да, не дај Боже, во Скопје и во стан каде што нема што да правиш, а не со две дечиња. Да, и за жал тоа ќе се одрази многу, нели, кај, посебно кај новите генерации, посебно кај дечињата, но Што е тоа да не е до нас? Да, да. А влијаеше ли на кариерата твоја ковидот? Ке повеќето да, нормално од ангажманија? Влијаеше ангажмански од караоке, нели, забавите. А, види, тој период, ја во меѓувреме радиохит пред короната го префрлив на FM и таман се залуфавме, шо викам ја, почнав ми програма и слушатели и маркетинг и се случи короната, каде што сите спонзори ми откажа и останавме на нула и нели тој договор заврши како што заврши и автоматски сите проекти кои што ги имаш и кои што до тогаш ги работиш, а се поврзани со луѓе, прекинуваат, пошто нели во тоа време со станоци немаше, не и како збориме во тоа време, да, фала Богу, нека заврши така. Караокето прекинува нормално затоа што кавулињата и диската се затворе, и нормално е да прекине затоа што нели луѓе нема комуникација и мешање, и автоматски јас имав слободно време, но не ми беше страшно затоа што подсвесно викам, па цел свет не работи, ке, и нема, не работам ни јас. Цел свет губи пари, па ќе губам и јас. Значи не губам. Едноставно насочи си го животот да го изуживаш, додека нели не се врати се во нормала. И некако така си го стави во глава и си го баш си ужива в 2020. И немав некој проект предходно, зборуваме телевизиски, некако бе во стендбай пауза, нели, ти викам повеќе насочен на фирмата, на портали, во тој бизнес, снимање на реклами, аудио реклами, со продукција, пошто некако се зафатив со тоа работа и со опрема и така натаму.
И сето тоа беше некако, знаеш, проекти кои што се од типот на тестемонијали, рекламчиња и така натаму. Имав и еден убав проект детски, која веќе спомнавме на почетокот за детските проекти Мини Вести во моја продукција и кој што навистина верував дека ќе биде успешен. Успешно го изреализиравме, може да го најдат на YouTube, посебно сите оние кои што сакат да им пуштат на децата, да не е само музика, кики-ки, ка-ка-ка, него малку и образовно и да поднаучат, а сето тоа адаптирано, од типот на како се станува полицаец, зошто врне и така натаму, значи баш едукативни емисијички, каде што дечиња водеа, нели, вести, тие беа и новинарчиња. Но, за жал, заради нашите закони во АВМУ, каде што велат не смеете да имате реклами во детски емисии на телевизија, како да тој обстои? Проект не може да обстои, освен телевизијата да го плати. А телевизијата, бидејќи не е тоа турска серија, и не носи многу, затоа што е таргетирана публика, нели, за деца, и не носи многу шерови гледачи и така натаму, ти вика... Не знам колку ќе биде гледано и ти викаш, окей, децата нека гледаат... Турски серии. Турски, да, нека учат, нека е со помин. Нека се едуцираат. Нека е со помин. Добро, за оние што не знаат на YouTube како може да ја најдат за да ја гледаат? Мини Вести. Мини Вести, значи куцнете си, Мини Вести. Ако имате деца дома. Па еве, јас имам, ке си притиснам сигурно. А, тамане твоја, во додуша, добро, малко е за... предучилишна и училишна, рано училишна возраст, да речеме, нели? Скоро 4 мало е тоа, 4, докај 5 ќе почне да го интересира. Сега уште нека биде на пикаву. Барем на македонска синхронизација. Затоа ти го спомнувам. А кои се твоите амбиции, каде се гледаш понатаму, имаш ли некои идеи што ти се врзани во главата што сакаш сега да си ги исполниш или за 5 години или за 10? Немам ја секогаш амбиции. Не размислувам толку далеку. Не, добро, може што имаш нешто што кариерата и работата, а размислувам приватно, нели, далеку како што и така натаму, нели, во животот, но што се несе до кариерата, никогаш не сум размислувал, затоа што самата корона ме предизвика да не размислувам толку далеку, затоа што ако денеска сум тврдел нешто дека нема да го правам и дека повеќе не ми е интересно, после година дена може да го променам мислењето, затоа што не знаеш што ќе ти донесе времето, односно каде ќе те, нели, еве, случајот со короната, супер тргнав продукциски и така натаму, се случува корона каде што ти замира се и викаш чекај, јас морам некаде редовно вработен, каде што, нели, утре ден ако се случи, не дај Боже, нов вирус од комарец, да имам јас каде да одам на работа. Така да ти ги менува секојдневието размислувањето од тој тип, нели, не дека ја сум толку променлив во мислењето. Така да, сега за сега, нешто што, навистина, ми се погоди во вистински момент, се наредија, што викаме народски коцките, е утринската на Телма, каде што нешто што јас си го размислував во изминатите години, што би можел да водам на нашите телевизии, сведен бев на некаква утринска, затоа што... рековме, немаме естрада за да можеме да тераме такви проекти естрадни, односно ентертеймент. Нема ни простор, освен за турски серии и така натаму. И едноставно нешто кое што може би повеќе ми го привлекува вниманието, затоа што сега па и не ме интересира само естрадата, него ме интересира малку и секојдневниот живот и, нели, оно што не преопкружува и оние теми посериозни кои што ни се... Да, кој што не се во нашето секојдневие и сакам да ги обработувам. Прво, мене ми се интересни, нели? А при тоа знам дека ќе бидат интересни и на гледачите. И се пронедов со тимот кој што не ми беше непознат, затоа што вака или така сум работел со колегите. И сега за сега одлично ни оди. Што се несува до ТВ проект. А што се несува до радио, после 20 години се вратив повторно во Радио 2, и оно фамозно движење кое што го спомнам, морав да го одберам. Се шегувам. И од 15 до 17 секој работен ден сум таму. Затоа што пред се ја желбата голема за радио се уште ја имам. Ако, нели, радио, телевизија, сакаш ли по известен период малку да си дадеш одишка, да речеш, не, може би малку треба да се тргнам, да размислам на некоја друга така професија. Така, друга професија не можам, почнав да размислувам. Колку време имаш да ширам тема? Слободно. Оти на секој некогаш му иде као, доста е.
Доста е малку но, ми треба. Но, видиш, некако ми се погодиле работите да јас не ми се случи доста е, затоа што во одреден момент тоа прекинувало. Нели, ајде, не се у тој бубањ ти доаѓа, кешо викаш чекај бре, малку да се одморам. И автоматски се затвара телевизијата. Одиш на друг проект, кешо, нели, работиш, на секој му доаѓа преку глава, нормално. Завршува тој проект, нели? Така да некако така си се кристализираат работите и не ми се случило да речам доста. Од друга страна, повторно, нели, ковид ситуацијата и короната, што прво ме одмори, нели, 2020-та. Но не освести некако ковидов. Прво не освести, а второ, ја се одморив. Значи, јас, кога се вратив сега во Телма, јас викам, ја ке работам од савале до вечера, ако треба емисија, пошто имам толку енергија неискористена, затоа што сум се насобрал со енергија изминатиот период за време на короната. Така да, не дека не сум размислувал за други, некој поттикнат од короната, викаш, чекај, не можам караокиња, видиш, не можам работа со луѓе, продукцијски и така натаму, чекај, дај нешто, што би било, што врска не... нема со ова што ја до сега го работам, да го имам како бекап позадина. Имам некој такви размислувања. О том потом. Морам само да те прашам кратко. Не сте реализирани. Нема време. Се навикна на утринска, сигурно треба многу рано да станеш. Се навикна на тој ритм. И тешко ти беше или? Човек, ти кога стануваш со мало? Но... Јас в 9. А, у 9 ти станува малото? Да. А кога легнува? 10. А у градинка оди? Не. Ибо затоа, кај се све изместено. Во градинка ке си го упишеш. Ке си легнува. Ке си го упишеш, во 7 ге мора во градинка да биде. Кој ќе го носи? Ти. Автоматски тоа ке си легнува порано, затоа што ке биде уморно за да стане сабајле. Автоматски ке морате вие да станувате во 6-6.30. Мене не ми одговара муаветов. Да... Не, тоа е муаветот. Нормално, доколку немате баби, како ние. Ако имате баби, фрлате ке баби, муаветов не ми е на место, нели? Јас, тоа се смеја пред некој ден, мислам, која почнав во утринскава, си најдов интервју, значи затоа вика, не вика и никогаш, нели? Не вели никогаш. Не вели никогаш. Никогаш не вели никогаш. Затоа што си најдов интервју во списание, кое што задал, сега ги нема, сега све се попортали, кај што јас викам, единствено нешто што не би работел е утринска. Ама тоа сум го изјавил во време кога сум легувал во 3, секој ден, секоја вечер на караоке, и првиот ангажман радиски или телевизиски, односно радиски ми бил во 3, во 15 часот емисија, и кога што после сум одел на ексклузив во 19 часот и директно на журка. Па нормално дека не можеш на утринска, и тогаш сум кажал дека никогаш не би го работел тоа, односно не би работел утринска. Јас и пред утринската, и во ние како швајцарски саат во 6, часот станува, они рано се легнуваат, некако така го фативме темпото, фала Богу што е така, малко да имаме време за нас. Значи, они рано се легнуваат и рано стануваат, што немаме проблем сега ни со градинка, ни со училиште, затоа што се они во 6 часот и сабота и недела станати. И стигнуваат точно на училиште, а и ние станат и стигнуваме све да направиме и сабота и недела во 6. Тато у недела си иду у 6 од караоке, ама тоа е. Да, и сега со колегиве да речеме, нели, Марко во утриска ми вика, леле, вчера сигурно се наспа, пошто не беше ти на смена. Кој се наспа, викам, ви изгледав од почеток до крај, затоа што ја у 6 сум станат, дал сум на работа или не сум, викам, ја у 6, но имам будилник. Така да, но, во... оваа возраст, да речеме, овој период од животот, па и не е така лошо. Затоа што, нели, сум го поминал тоа... Бурното. Бурното, легни си, која ќе се раздени, стани си, која ќе се стемни. И некако сега ми фали тој спокој, тој мир, односно да поспијам, и многу е подобро, нели, која ќе се разбудиш наспан, концентрација си бара утринската, вака или така, сериозен проект. Не зборуваме овде за... нели, ки-ки-ки-ка-ка-ка муабет со Тамара, него покрај тоа што ги има, нели, ново подоцна во терминот, а овде зборуваме и за сериозни теми, како што обработувавме, да речеме, и несреќата во Бугарија на автобусот, каде што ни се случи земјотрес, каде што ни се случи за само од септември до сега многу црна такви хроника. Црни настани, кои што утринска си, мораш да ги третираш. Еве сега, например, денеска зборував за дали Русија ќе нападне Украина. Тоа е секојдневието. И нормално ковид информациите
i novite sojevi i zarazeni, koje što moraš da go imaš kako informacije. Tako da si bara koncentracija, to vam je mu avetot i bara neli odmoran da bideš samo to je iskoncentriran i porano. Da znaš što govoriš. Ušte ne rastu. Tako da ako porano, ne su možem da zamislam utrinska, sega sam rastan, je tip top, razboren u sedom. Spremen za utrinska. U sedom, samo da ga nemam podočnjacite, misliš da je kad nisam ni spijal. Znači se ovo svoje vreme. E, imam problem tu, ka? Karaoke to ne znam kako da ga vmetnam pa da otidam na utrinska. Ama imam dobri kolegi pa se menuvam koga sam na karaoke pa ne sam na utrinska. Od karaoke na utrinska. E, uša toa da go vidat gledačite i da mi se zablagodarat va televizija, da li se od njena, to ti blagodavim na sorobotkata, ne mora utre da dojedeš, teraj si karaoke. Ama možeš da staseš i da kažeš denes temata nije pijanstvo. Nema tema, temata nije pijanstvo. Da se razbereme, znači karaoke kako zabava, kako takva, se slučuje vo klub, odnosno disco ili kafule, kada što i ti so drugite raspoloženi gosti treba malku da se zagreš. Zagri, razbiraš kako im je nif. Ne da se načukaš, opijaniš, nego da se zagreš. No, to zagrevanje ne može da prodolži v utrinskada. Za žal. Vidi. Ajde razmisli, može bi, može. Znaš ti kako šerke predizvika to, a? Ti znaš što ki se slučuje na socijalnite mreži? Nenad karaoke dojede i otvori utrinskata. Ama vidi to, a vidi po svijetot, osmisleno, to tako i se pravi. I se pravi... I site ke se zakačat da vidat kako Nenad izgleda posle karaoke na utrinska. Ako to marketinjski se pokrije, ne li? No, ovdje je Makedonija, tako da bolje ne da ne izgledam. Bolje da ne izgledam tako. Za sami od kraja imaš nešto što ne te prašav, što sagaš da im ne poračaš? Sa čego? Što sagaš da im poračaš na gledačite? Ja ski vi poračam na vas da si prodolžite so втора сезона, и тоа многу брзо, затоа што голем дел од публиката веќе ве навикна и знаат дека имате убави соговорници, затоа што со секого не можеш поише од 40 минути да правиш, треба и тој нешто да каже, и верувам дека убаво ги одбирате со оглед на тоа она што досега го понудивте како гости, навистина ви посакам успех и да издржите во сево ова. Гледачите, како гледачи, јас секој ден им посакувам. Не од тоа да посакаш, да им посакам, а од тоа е тоа, нормално да гледаат, тоа е тоа. И тоа е тоа, почитувани гледачи. Ние се гледаме на телевизија, а вие гледате си тоа е тоа, па може ке ме викнати во втората сезона. Абсолютно. Лайк, subscribe. Ти благодарам што беше наш гост. Ако до сега не сте кликнали лайк, subscribe, но и звончето, направете го тоа. Е, така. За да имате секогаш нови известувања што се десат до новите видеа и изненадувања од овој проект и се ова што ви го нудат дечките. Сакам ти заблагодарам што беше наш гостин. Толку? Да, имаме мало внимание за тебе. Добро, во нашиот... евра е. Да, ама подоцна ќе ти ги дадеме. Но, во биткоини. Спозор... Ја, сега не стигнавме за тоа, ама нема чепка, уште не сум стручен толку, но следниот пат кога ќе дадам втора сезона, ќе ме молам да се раздужиме во биткоини. Нема проблем, ќе си имаш зазимање. Значи, ова е мало внимание од нашата... Може и NFT токени, да. Примаме и NFT токени. Ние се ќе се запишеме за втора сезона. Вие сте одлични. И ова ми треба, исто си ми израдувал како биткоин да од самузлужна автоправил на Димитриевски и од The Gents Gift. Мало внимание, па се надевам се гледаме и во втората сезона. Така е, ќе дојдам по биткоините. Се шегувам, се надевам ќе ја имате и ви посакувам брзо да ја имате. И фала ти за ово убаво интервју. Ме врати во убавите моменти. Убавите времења. И убавите времења и ми направи некаква си архива за кој ќе ми речат, чекај дај нешто за тебе што си правил, како си правил, ај може не рекој ќе подостарам и пензионирам, ќе заборавам, ова ќе остане, пушти си тоа е тоа и види што сум правил. И види кој сум, што сум. Во втората сезона со, да дојде со новости за трето дете, ете тоа му посакувам. А ти да дојдеш со близнаци, може? Чулте Господ, зубоване, зубоване. Да, ти благодарам уште еднаш, па се гледам во втората сезона. На самиот крај на 10-та епизода сакам да изразам голема благодарност до нашите спонзори и помагатели. Atlantis Invest Group, Decoras, Masinovi и Demateli Home Center, Unistar Trade, The Gents Gift, Mitmar Железара, Circle, Самоуслужна автоперална, Kegimobi, Penta Production и Офицерски. Самоуслужна автоперална, Димитриевски. Бидете со нас и во втората сезона. Тоа е тоа подкаст. We'll be right back.